Opštine Prilep и Арете се двајцата партнери од Република Македонија кои се вклучени во проектот ФИСТ и чија улога ќе биде да ги идентификуваат предизвиците и можностите за подобрување на локалните синџири за снабдување со храна, како и да придонесат за здрава и одржлива исхрана на локалното население. Прилеп, како дел од најголемата котлина во Македонија, Пелагонија, идеална локација за земеделие со богата почва и поволни климатски услови. Економијата на Прилеп е составена од различни индустрии, како што се тутунската, прехранбената, рударството и земеделието, потоа текстилот, трговијата, производството на машини, роботика, преработка на метали, иката, трговија и услуги. Прехранбената индустрија во Прилеп вклучува производство на кондиторски и млечни производи, алкохолни и безалкохолни пијалоци, пекарски производи и преработки на овоши и зеленчук. И покрај одличните услови за земеделие, Македонија континуирано се соочува со зголема независност од увезена храна. По текот на овој петгодишен проект, улогата на Општина Прилеп и Арете ќе биде да ги идентификуваат главните предизвици и можности за подобрување на условите за обезбедување здрава и одржлива храна за локалното население. Проектот ФИСТ е клучен за справување со постојната енергетска, здравствена и економска криза и проектните партнери, заедно со партнерите од Европа, ќе соработуваат со други организации во Македонија кои работат на транзицијата кон здрави и одржливи системи за исхрана. Борчијан Куловски, Општина Прилеп.